Бањско лекување кај лицата со мултипла склероза. Лицата со мултипла склероза можат да го користат правото на бањско лекување на товар на Фондот за здравствено осигурување, така што е потребно до Фондот да ја достават следната медицинска документација. Специјалистички извештај од лекар специјалист, најчесто невролог, или отпусно писмо, доколку лицето било на болничко лекување, каде првично ќе биде констатирана потребата од специјализираната медицинска рехабилитација, бањско лекување, пошто специјалистот ќе го упати лицето да обезбеди конзилиарно мислење од болничка здравствена установа во која се лекувало лицето, а која има склучено договор со Фондот за здравствено осигурување. Конзилиарното мислење го потпишуваат тројца лекари специјалисти, субспецијалисти и директорот на здравствената установа. По добивањето на конзилиарното мислење, истото, заедно со медицинската документација, го разгледува лекарска комисија на Фондот за здравствено осигурување, која дава мислење за потребата и оправданоста од медицинска рехабилитација, како и мислење за потребното траење на истата. По потреба, комисијата може да изврши непосреден преглед на лицето. Доколку лицето не е задоволно од мислењето на комисијата, во рок од 3 дена од приемот на истото, може да поднесе приговор до второстепена лекарска комисија на Фондот за здравствено осигурување. Откако ќе се добие позитивно мислење од лекарската комисија на Фондот за здравствено осигурување, заедно со целокупната документација, специјалистички извештај, конзилиарно мислење и мислење на лекарската комисија на Фондот за здравствено осигурување, се поднесува барање за остварување на правото до Фондот за здравствено осигурување преку подрачната единица според живеалиштето на лицето. Потоа, Фондот за здравствено осигурување носи решение за остварување на правото на бањско лекување. Бањското лекување може да трае најмногу до 21 ден, а лицето треба да го започне лекувањето најдоцна 2 месеци по добивањето на решението. Лицето може да оствари право на бањско лекување за исто заболување само еднаш во период од една календарска година.